Кашиковски од Сојузот на синдикатите на Македонија со плата од над 50.000 денари, Трендафилов и луѓето околу него со енормни примања. Според информациите кои стигнаа до нас од свиркачи од ССМ, Стојанче Кашиковски, претседател на Синдикатот на работниците од угостителството, туризмот и комунално стамбено стопанство, остварува и дополнителни годишни примања покрај платата. Вкупните примања на Кашиковски во 2023 година, во кои влегува неговата плата и примања по други основи, биле над 810.000 денари. Ова се синдикалците на Трендафилов и ССМ. Не се знае кој од кој поголеми примања има. Според свиркачите од ССМ, кои се разочарани од актуелното раководство, Трендафилов и луѓето околу него го претвориле синдикатот во приватна фирма. Трендафилов и луѓето околу него одработуваат за нивните позиции по ноти на СДС кои и ги поставија на нелегитимен начин. Ова се луѓето кои, додека ги лажат работниците за минималец, тие земаат плати неколку пати поголеми од тоа од синдикатот.